Согласно препораките на владата, општина Виница во координација со инспекциските органи и кризниот штаб денес донесе одлука утрешниот пазарен ден во Виница, среда, 18 март, да биде отворен само за производителите и трговците со зеленчук, овошје, млечни производи, како и други намирници за прехрана, додека сите останати производи, текстил, обувки, железарија, козметика, украси и сѐ она што не е за прехрана, нема да биде дозволено за продажба. Оваа мерка следува по низата препораки од владата за превенција од ширење на коронавирусот, а пред сѐ заради потребата на граѓаните навремено да бидат снабдени со неопходните намирници за прехрана. Екипи на јавното комунално претпријатие Солидарност ќе извршат преместување на тезгите на одредено препорачано неопходно растојание меѓу продавачите, а до купувачите се апелира на кратко и неопходно задржување на пазарот. Во текот на утрешниот ден рано наутро, надлежните инспекциски служби ќе го контролираат влезот на градскиот пазар и ќе дозволат пристап само на производителите и трговците со храна и млечни производи. Оваа одлука важи за утрешниот пазарен ден, а за следната среда ќе следува дополнителна координација и информација за тезгаџиите. Од општината апелираат дека оваа мерка е неопходна во моментот заради превенција и заштита на локалното население и спречување на ширење на коронавирусот.